Добар ден, почитувани. Добре дојдовте во уште една нова Тилма Амбуланта, емисија во која секој работен ден заедно учиме за нашето здравје. Петочното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Значаен дел од пациентите со кардиоваскуларни заболувања имаат некакво нарушување со функцијата на тироидната жлезда. Всушност, функцијата на штитната жлезда во одредени случаи драматично може да влијае во работата на срцето и крвните садови. За механизмот на интеракција денеска разговараме со доктор Јасмина Зафировска, интернист, тиреолог, диабетолог во Жан Митрев клиник. Ке пуштиме блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме, односно започуваме со денешната Тилма Амбуланта, во која што почитувани ке можете да се вклучите и вие со ваши прашања. Останете на Тилма. Каков ефект имаат хормоните на тироидната жлезда врз кардиоваскуларното здравје, ќе ни објасни доктор Јасмина Зафировска, специјалист интернист, тиреолог, диабетолог во Жан Митрев клиник. Добар ден. Добре ни дојдовте во студиото на Телма. Драго ми е што повторно гостувам во вашава Телма амбуланта, која навистина во последно време доби статус на една култна, да кажем, емисија од областта на здравството и навистина има многу поучни и убави теми. Ви благодарам, секога се трудиме да го следиме оно што е актуелно. Денешната тема е повеќе од актуелна. Проблем со тироидната жлезда, но и кардиоваскуларното здравје. Пред да преминеме на влијанието на хормоните на тироидната жлезда врз работата на срцето и крвните садови, да започнеме со штитната жлезда, која што излачува хормони што влијаат врз сите метаболички процеси и органи во нашето тело. Кои се тие хормони што ги лачи токму тироидната жлезда? Така, значи, многу интересна тема за денес е избрана, затоа што најголемиот број, да не кажам сите симптоми на нарушена функција на тироидната жлезда, се од страна на кардиоваскуларниот систем. Многу е битно да се каже дека тироидната жлезда со кардиоваскуларниот систем, поточно со срцето, имаат многу спој, некоја конекција, уште во ембрионалниот развој. Констатирано е дека заедно се развиваат некако паралелно тироидната жлезда и срцето и затоа има, да кажам, доста големо влијание функцијата на тироидната и обратно функцијата на срцето врз самата тироидна жлезда. Познато ни е дека кардиоваскуларните заболувања се болести кои што имаат една голема фреквенција, меѓутоа и тироидните проблемите со тироидната жлезда во последно време исто така заземаат голем процент од посетите на пациентите во нашите амбуланти. Мене ми е многу драго што како интернист можам да ги посматрам проблемите на пациентите кои што имаат проблем со тироидната жлезда од повеќе аспекти, затоа што влијанието на самите тироидни хормони е врз многу органи на нашето тело, не само на срцето и крвните садови, него делуваат и на гастроинтестиналниот систем, на нервниот систем, делуваат на метаболизмот, на базалниот метаболизам, метаболизмот на маснотиите, холестеролот и слични проблеми кои што интерната медицина ни дава можност не само да ја согледаме и да го лекуваме проблемот со тироидната жлезда, туку и да го лекуваме и третираме, да ги третираме симптомите кои што пореметувањата на оваа тироидна жлезда ги предизвикуваат. Така, тироидната жлезда, односно нејзината нарушена функција предизвикува еден комплетен дисбаланс во целото тело. Кога функцијата на тироидната жлеза е намалена, односно излачувањето на хормоните е пониско од очекуваното. Што се случува со срцето и крвните садови? Многу е важно да се знае функцијата која што има тироидните хормони. Тоа е тироксинот и триотиронинот. Тироксинот е главен хормон кој што го излачува тироидната жлезда, а триотиронинот се добива со деиодинизација. Тоа е Т3? Т3, да. Значи, кога добиваме резултат, тоа е Т3. Т3. Значи, едниот и другиот хормон се многу важни, со тоа што Т3 многу кратко се задржува во циркулацијата, но има голем ефект, посебно врз функцијата на срцето.
Знаеме тероидната жлеза се наоѓа на долната третина на вратот, а функцијата на самите... Тука во овој дел? Баш во долниот дел на вратот. Лесно е да се напипа, ако има некогаш зголемување, згручување или некои други проблеми. Може да биде и видлива. Може да биде и видлива. Самото излачување на тироидните хормони е под дејство на хипоталамо-хипофизната оска. Значи, хипоталамусот се наоѓа во мозокот и тој излачува релизинг хормони кои што делуваат врз предниот резен на хипофизата. Под негово дејство се излачува тиреостимулативниот хормон, ТСХ-то, кој што од своја страна пак делува на тироидната жлезда и ја стимулира да започне со излачување на тироидните хормони. Затоа ни е потребна, за да имаме целосен увид во функцијата на тироидната жлезда, потребни ни се овие два хормона, некогаш и третиот, затоа што посебно го бараат клиничарите ТСХ, тиреостимулативниот хормон, како некој репер за зголемена или намалена функција на тироидната жлезда. Доколку е зголемен овој хормон, што значи, каква е функцијата на тироидната жлезда? Обично функцијата на хормоните е обратно пропорционална, односно количината, концентрацијата во крвта е обратно пропорционална на ТСХ и тироксинот. Кога се зголемува ТСХ, тоа значи тироидната жлезда не создава доволно тироидни хормони, затоа добива сигнал кој што стигнува прво до хипоталамус, па потоа до хипофизата, која што почнува да лачи повеќе тироостимулативен хормон, за да ја натера од друга страна тироидната жлезда да создава повеќе хормони. И на тој начин да се одржи тој баланс во нашиот организам. Значи, нашиот организам е, да кажам, совршен, затоа што на сите такви промени кои што настануваат и хормонски ацидобазни промени, има механизми за регулација и за одржување на хомеостазата во нашиот организам. Е сега кога тироидната жлеза не излачува доволно хормони, кога сме во хипо, што би се рекло, а се почесто луѓе добиваат таква дијагноза пред се жени, очекувано ли е да имаат тие некакви промени во работата на срцето? Значи, кога е смалена тироидната функција, односно излачувањето на тироидните хормони е намалено, најчестата причина во 70% е хашимото тироидитот или пак зрачење радиационна терапија после хипертироидизам, односно после за време на базедовата болест, еден од третманите е зрачна терапија, со што се разрушува тироидната жлезда. Значи, тие две причини се најчести, од кои што за хашимотото можам да кажам дека веќе ја зафаќа и младата популација. За чудо сме имали 9 годишни и 12 годишни се деца. Се помали деца со хашимото тироидит, што е навистина изненадувачки. Кога можем... антитела всушност ја напаѓаат жлездата? Да, во тој случај се стварат антитела, кои што во принцип никогаш не ги напаѓаат нашите органи, него се насочени против надворешни агенси. Кај хашимотото тие антитела ја напаѓаат тироидната жлезда, се специфични, строго специфични за тироидната жлезда. На ниво на тироидна жлезда се одигрува тој процес антитело-антиген и се создава воспалителни промени кои што се евидентни и на ихо преглед, а исто така и во самата крв наоѓаме на зголемено ниво на антитела и промени не секогаш на тироидниот статус. Значи, некогаш тироидните хормони може долго да останат во нормала, а да имаме во циркулација големо ниво на тироидни антитела. Обично ваквата ситуација не бара третман, се додека не се пореметат, значи, другите хормони. Затоа е многу битно да се обрне внимание на субклиничките облици на хипо и хипертироидизмот. Значи, во последно време обично не се третираат овие состојби, значи очекуваат да дојде до поголемо драстично накачување на ТСХ-то за да се почне со терапија, заменска терапија на тироксинот. Но во некои случаи каде што правени се статистички анализи, потребно е порано започнување со и без оглед што тироксинот е се уште во нормала, при помало покачување на ТСХ, тоа да се започне со Што значи помало покачување на ТСХ? Колку значи, да биде? Пет отприлика е горната граница, зависи од референтната граница. Бидејќи некој велат и 10, тука има разлика, но очигледно да најдобро се почне третманот, како што споменавте, кога ТСХ тоа е пониско? Не секогаш. Значи, секогаш. Пет е горна граница.
5 е горна граница до која се толерира. Тоа сакав да кажам, значи кај пациенти со кардиоваскуларни заболувања кои што имаат ризик со диабет, со периферна артериска болест, се препорачува и порано започнување со тироидните со тироиден репласман, односно третман со евотирокс. А ради тоа повеќе причини, затоа што недостатокот на тироидни хормони, значи го зголемува нивото на холестеролот и тоа претежно лошиот LDL холестерол, исто така го намалува периферниот отпор, го покачува малиот притисок, значи прави доста промени на срцето, го намалува очукувањето, односно фреквенцијата на срцето, брадикардија предизвикува, го намалува кардијака аутпутот, односно испумпувањето на крвта од срцето и исто така ја намалува контрактилноста на срцевиот мускул. Значи влијае на повеќе нивоа на кардиоваскуларниот систем. На самото срце. И затоа кај овие пациенти кои што се уште со нормални тироидни хормони, но се и во субклиничка така наречена хипотироза, каде што имаме благо покачување на ТСХ-то, потребно е порано да се започне третманот, за да се делува на самото срце, да се подобри неговата функција, затоа што кај пациенти кои што имаат хипотироза, утврдени се многу компликации од страна на самото срце. Значи, она што спомнав, може да се јави намалена контрактилност на самиот срцев мускул, дилатација, проширување на левата комора. И често пати наоѓаме излив, перикарден излив во самото срце. Значи, тоа е еден од важните знаци кои што ги нотираме и при преглед кардиолошки, меѓутоа и кај пациенти кои што имаат, например, некој проблем во сотироидната жлезда, препорачуваме и кардиолошки преглед, за да се направи едно уточнување и правилен третман. Повеќето пациенти кои што имаат намалена функција на тироидната жлеза, веќе како што споменавте, имаат покачани масти во крвта. Дали со регулирањето на хормоните во крвта ќе се среди овој проблем или може да перзистира и понатаму? Обично се решава тој проблем. Значи, затоа е добро пациенти кои што имаат подолго време покачани маснотија и холестерол во крвта. На ехо е најден перикарден излив околу срцето со намалена или ослабена ежекциона фракција на срцето. Пациенти кои што имаат подолго време покачен крвен притисок, пациенти кои што се обезни, кои што се послабо подвижни, се препорачува да направат испитување на тироидниот статус и тоа пред се ТСХ. Јас секогаш сакам да ги компарирам и двата резултата, и ТСХ и тироксинот во крвта. Меѓутоа, спрема најновите гайдлайнси, доволно е ТСХ-то за да предложиме терапија или да следиме ефикасноста на самата терапија. А што е со оние пациенти кои што имаат зголемено излучување на тироидни хормони? Што се случува кај нив во кардиоваскуларниот систем? Се случува... Се опишува некоја олуја, да ни објасните за што останува збор. Тироидна олуја, да, тоа е една витално загрозувачка ситуација и за среќа е многу ретка, затоа што во 20% завршува смртно. Во моето да кажам искуство сум имала една пациентка која што дошла со знаци на тироидна олуја, значи со бурна реакција на тироидните хормони врз самиот организам. Она дојде прво како кардиолошки пациент со стеглива градна болка, со тахикардија, суправентрикуларна тахикардија околу 140 или 150, со промени на ЕКГ-то кои што беа во прилог на миокарден инфаркт. Значи беше многу суспектна состојбата дека се работи за пациент со инфаркт, од кога се проверија антитела, тироидни хормони и секако тропонинот кој што не е витален маркер за инфаркт на срцето. Најдовме сите параметри изместени, значи покрај што имаше покачани тироидни хормони во крвта, пациентката имаше и знаци за срцево страдање. Се направи и коронарографија, што е по гайдлайнс препорачливо. Се виде дека се чисти крвните садови, значи самата болест тиреотоксикоза емитираше ситуација на миокарден инфаркт. Од кога се средија хормоните, со една обсежна терапија, не само за тироидната жлезда, се постигна ремисија и за кратко време пациентката се врати во нормала.
Така, значи, драматично, да. Драматично може да влие врз здравјето на кардиоваскуларниот систем, а доколку се благо покачени хормоните, што ќе почувствуваат пациентите во однос на работата на срцето? Кај субклиничките облици на хипертиреоза, значи, кога имаме благо опаѓање на ТСХ-то во крвта, испод 0,1, наоѓаме, значи, кај тие пациенти тахикардија во мирување. Обично и во сон имаат околу 90 пулс. Таквите пациенти кои што се нервозни, губат килажа, многу им се јаде, се препотуваат, значи обично тахикардијата иде не од виталните симптоми, поради кои што одат на кардиолог. Затоа во тие случаи се препорачува испитување на тироидната жлеза за да се види дали има конекција меѓу самата тахикардија со тироидните хормони. Обичаено кај млади луѓе тахикардија, аритмија исто така може да биде една од причините, мислам една од последиците на покачените тироидни хормони во крвта. А што е со пациентите со срцева слабост? Зошто е особено кај нив важно да се влие на, да се внимава на балансот, односно да се забележи дисбалансот на тироидните хормони? Ова што го кажав претходно, значи тироидните хормони делуваат на самата срцева мускулатура, на срцевиот мускул. Значи ја зголемуваат или намалуваат контрактилноста на срцевиот мускул и со индиректно го зголемуваат или намалуваат кардиак аутпутот, односно испомпувањето на крвта од срцето. Кога имаме вишок на тироидни хормони, значи имаме забрзана работа на срцето, контрактилноста е наголемена, може да се јави честопати аритмија, може да се јават вентрикуларни екстрасистоли и често да се, ако ова состојба трае подолго, да дојде до ослабнување и проширување на срцевиот мускул. И обратно, кај хипотиреозата го имаме обратниот случај, кога срцето ја намалува неговата контрактилност, го намалува испумпувањето на крвта од срцето, заостанува крв во белите дробови, може да се јави, значи, белодробен едем некогаш, во микс едемот, кога имаме критично долготрајно покачени ТСХ, намален тироксин во крвта, доаѓа до ситуација на микс едем, која што паралелно со таа сторм, што е хипертироидна луња, или луја, да, ова е паралела во хипотиреозата, која што исто така може летално, фатално да заврши, ако не се третира во брз период и со една комплексна терапија, не само за тироидната жлеза, него и за другите последици. Обично пациентите со хипотиреоза имаат изолирана диастолна хипертензија, значи малиот притисок е висок, а пациентите со хипертиреоза имаат изолирана систолна хипертензија, кога само големиот притисок е висок. И тоа треба да ни е еден сигнал индикатор дека нешто не е во ред со тироидната жлезда. Инаку, еве да кажеме, пошто кај кардиоваскуларните пациенти кои што се подлегнати на некоја интервенција перкутана, поставување на стент, коронарографија и слично, или после миокарден инфаркт, приметено е нагло опаѓање на Т3 во крвта. И тоа после 4 дена е најмалото ниво на Т3 во нашиот организмот на тие пациенти. Исто така приметено кај пациенти кои што одат на кардиопулмонален бајпас, исто така е приметено дека има опаѓање на Т3 во крвта со негов репласман на време и со давање на пациенти со дилатативна, со хронична срцева слабост на тироксин или Т3 конкретно, може да се подобри срцевата функција, да се подобри тој кардиак аутпут и да се зголеми контрактилноста на срцевиот мускул. Така, неверојатна поврзаност имаат очигледно тироидната жлезда, хормоните на тироидната жлезда и кардиоваскуларното здравје. Само да ги поканиме и гледачите да се вклучат во денешната емисија на телефонскиот број на телевизија Тилма, кој што наскоро ќе биде прикажан на екраните. Докторке, доколку некој се сомнева дека има кардиоваскуларни проблеми кои што се должат на проблеми со функцијата на тироидната жлезда, или докторот се посомнева на такво нешто, какви испитувања правите? Дали е доволно само да се испита ТСХ, како што споменавте, од крвната, преку крвна анализа, или пак применувате и ехо преглед? Да, каков е протоколот?
Анамнестичкиот податок за, како што кажав и предходно, за долготрајно покачен крвен притисок, долготрајно покачени маснотии во крвта, обезност, диабет, пациенти кои што имаат срцева слабост, значи обавезно треба да се насочат и кон испитување на тироидната жлеза, значи тоа се прави преку крвта. Се зема анализа која што испитуваме ТСХ и ФТ4 во одредени случаи кај срцева слабост кај пациенти кои што лежат на интензивна нега се препорачува испитување на Т3 така да имаме една покомплетна представа за состојбата на тироидната жлеза. Инаку на ехо исто така вообичаено при нашиот комплетен преглед правиме скрининг на тироидната жлеза. Кога детектираме грубо, да кажеме, те промени некој во смисла на јазли, цисти, зголемена, намалена тироидна жлеза и потоа насочуваме кон детален преглед кај ендокринолог или тиреолог. Значи, тогаш се прави детално испитување на тироидната жлеза во смисла на нејзината структура и причината, ако веќе имаме пореметување на тироидните хормони, што е причината која довела до такво пореметување на хормоните. Обично барате причини? Ја секогаш. Вие секогаш, така? Да. Значи, сакам. Зависи од индивидуалниот пристап тука и на докторот. Па да, секогаш сакам да знам и обично на пациентите им објаснувам зошто дошло до ситуацијата. Не е само да се напише диагноза хипотиреоза или хипертиреоза. Ја сакам да ја знам причината. Во најголем број случаи се автоимуните заболувања, но често пати имаме и нетироидни покачување промени на тироидната функција, односно на тироидните хормони кои што не се поврзани со самата тироидна жлеза. Значи може да бидат поврзани со други органи, после некои посериозни болести, кај ковидот кој имавме тоа, значи сосема интактна тироидна жлеза со пореметен тироиден статус, меѓутоа за среќа тоа брзо се враќа во нормал. Аха, значи се нормализира, што да. Е една добра вест. Да. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат вклучување во денешната Тилма амбуланта. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Ало. Ве слушаме во програма. Повелете. Поздрав. Поздрав и до вас. Ве слушаме, повелете. Ве слушате? Да, ве слушаме одлично. Вака, поздрав до вас. И до докторката. Благодарам. Сакам да прашам, ја имам од 50 години млада, сега има 60. Тироидни лези, две бијаске жан Митревке, докторот, праве она, коронографија и преглед на срцето. Тука ми открија дека имам две тироидни лези. Една е 9 мм, една 8 мм и два скоро по 6 мм. Али не може да добија сега никако она, и ме интересира сака докторката да ми објасни, ќе мола стручно, многу се потам ненормално, ќе скренам и се чиде да му биспо ќе извршал потенето. Така, ти е схато кога во вие, дали знаете, дали имате хипо, хипертиреоза? Тоа е, како сарите, струма е, како се аха, слова, добро. Струма е. Диагнозата. А, добро. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Може ли да има некои две тироидни жлези или се работи за два лобуса на тироидната жлеза? Не, да ни појасните. До сега две тироидни жлези на тоа место истото не сме имала. Меѓутоа, тироидно ткиво може да се најде ектопично на други места во нашиот организам. Например, позади стерналната крадната коска некогаш се наоѓа ектопично тироидно ткиво. И може некогаш тоа да е причината за преметена тироидна функција. Кај господјата веројатно е кажано дека и лево и десно има промени на левиот и десниот лобус на тироидната жлеза, со тоа што препорачано е да се следи веројатно испитане тироидниот статус. Тие промени што ги наведе како 6 и 7 мм се многу мали за да се превземат некои други испитувања како тенгуиглена биопсија или да се прават некои други подетални испитувања, би требало да ги проверува почесто тироидните хормони и да се види дали зема други лекови кои што би можело да делуваат на тироидната функција. Како, например, амиокординот, кој што е еден од лековите за аритмија, исто така може да ја поремети тироидната функција. Нека дојде слободно, нека се закаже на консултација. Потење може да се јават од нарушена функција на тироидна жлеза? Препотувањето е еден од главните симптоми кај хипертиреозата, кога
Имаме препотување, губиток на килажа, нервоза, несонница. Обично се шала дека во овој дел на телото горниот се препотуваат. Има тоа врска или не? Па, обично препотувањето е по целото тело. Ага. Да, црвенило во предел на тироидната жлезда може да се јави немир, вознемиреност, тремор, треперење на рацете, промена на карактерот затоа што самите тироидни хормони ја зголемуваат осетливоста на адреналинот, на ткивата кон адреналинот. Така да луѓе што биле предходно мирни, може најнаш да бидат избубливи, да има несоници, да плачливост, раздразливост, значи сите тие симптоми се на хипертироза. Нека дојде госпоѓата слободно, нека ме побара, ќе направиме консултација, нема никаков проблем. Уште двајца гледачи ќе слушнеме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ви помам да прашам. Од која ќе се направи хирушки зафат на тироидната жлеза да се извади целосно, што понатака? Ви благодарам многу. Така, ви благодарам за прашањето. Доктор, ќе го слушнам и следниот гледач, па ќе ги одговорите двете прашања, едно по друго. Добар ден. Дали го имаме следниот гледач? Не. Повелете. Тироидната жлезда, кога се одлучуваме да се направи хирушки зафат, се неколку причини во позадина. Значи, може да биде тироидна жлезда која што е многу со зголемена функција, која што тешко се става под контрола, со лекови, радиотерапија не помага. Значи, кога имаме overactive тироидна жлезда, тогаш се препорачува операција. Во друг случај се препорачува ако се работи на биопсија детектирано маликно ткиво во самата тироидна жлезда. Во друг случај кога се постојат јазли, цисти кои што се многу големи и ја пореметуваат функцијата на дишење и голтање. И случај кога имаме естетски проблем, поради зголемена тироидна жлезда, како струма, гушавост, па на пациентите, иако не им пречи на виталните функции, им смета естетски и тогаш се вади. Кај госпоѓата не знам што била причината за да радикално се извади тироидната жлезда. Во случај да се работело за некој малигни процес на тироидната жлезда, обично се препорачуваат после зрачење или да прима радиоактивен јод, со што би се уништиле и најмалите клетки кои што, да кажеме, останале после операцијата. И се препорачува репласман на тироидните хормони со синтетски хормон, односно со еутирокс. Доживотно се пие таа терапија? Доживотно, секако, да. Има некакво влијание врз кардиоваскуларното здравје, бидејќи недостасува вако витален орган, односно жлезда во организмот? Тироксинот е, еутироксот е одличен препарат, кој што всушност представува синтетски хормон и ги заменува во целост функциите, барем од моите сознанија, ги заменува сите функции на тироидните хормони. Така да ако се одржува во граници на нормала, ако се одржува тие препорачани вредности кај пациенти кои што имале карцином на тироидна жлезда, обично се препорачува ТСХ-то да е пониско, да не се дозволи ако има некој рецидив да порасне. Се следи тиреоглобулинот, кој што е продукт на тиреоцитите, односно на тироидните клетки. И ако имаме пораст на тиреоглобулинот, во тој случај предпоставаме дека се враќа, односно се појавува рецидив. Покрај тоа, обично во поново време, паратироидните жлезди, кои што се наоѓаат позади самата тироидна жлезда и се четири на број, обично се искусните хирурзи ги зачувуваат во самото ткиво на обвивките на мускулите. И не доаѓа проблем во однос на регулацијата на калциумот, а кај пациенти кои што се извадени целосно, тогаш има потреба и следење на серумскиот ионизираниот калциум во крвта и секако негов репласман, односно додавање на препарат. Тројца гледачи имаме, кои што ќе се вклучат во денешната Тилма амбуланта. Добар ден за првиот од нив. Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Јас ви поставил две прашања и две. Повелете. Првото прашање, човек од пред околу 70 и кусур години, низок притисок 90-60, 85-55, дали има врска со тироидата? Прво А прашање. Добро. А следното? Само кажете ни ги двете. Следното е
утринско разбудување со мала тахикардија 80-85 и мал тремор. Дали и тоа има врска со тироидот? Така, ви благодарам за вклучувањето. Повелете, докторке. Во однос на крвниот притисок, невообичаено е толку низок притисок да има пациентот, предпоставам дека не е под терапија антихипертензивна. Што некогаш и ако се придозира таа антихипертензивна терапија, може да дојде до пад на притисокот. Ако вообичаено има толку низок притисок, би требало да се побара причината. Може да е и проблем со тироидната жлезда, иако во хипотирозата би имале висок диастолен притисок, а мал би бил систолниот притисок, и би имале и други симптоми, значи како успореност, преосетливост на ладно, покачена килажа, значи еден склоп на симптоми не е само секогаш еден симптом причина да поставиме диагноза за хипотироза. Требаше да каже господино дали има намален пулс, односно брадикардија. Вообичаено, кога е низок притисокот, пулсот се покачува за да го нормализира притисокот. Може би тие утренски тахикардије што ги чувствува се реакција на самиот организам за да го спостави нормален крвен притисок. Може да е неуровегетативна некоја слабост, ортостатска хипотензија, значи има многу причини зашто притисокот е низок, не мора да е само тироидната жлеза во прашање. Ајде да ги слушнеме следните гледачи. Добар ден. Ало? Повелете, во програма сте. Едно прашање до докторката. Секако, повелете. Гледам дека се ще разговарам. Јас само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот. Мислам дека тоа е причината што не комуницираме флуентно. Еве, повелете, кое е вашето прашање. Поздрав до доктора и до вас и едно прашање. Повелете. Случајно, прегледувајќи ехо на града, докторката рече дека има промена, забележува промена на тироидата, да појдам на ендокринолог. Без, ми направија крвна слика, сега да ви ги кажам резултатите. Така, само ќе ве замолам побрзо, и ве го ТСХ-то само прочитајте го. ТСХ 4,4. И само дали имате антитела, за да побрзаме? ЕТ4 1,43 и антитРО 71,3Х. Добро, сега ви интересира зашто се работи. Ви благодарам за вклучување во програма. Повелете. Можете ли вака врз основа новие податоци на брзина? Да. Значи, има Хашимото тироидит, лисно покачување на антителата во крвта. Значи, автоимуна болест. Автоимуна болест. Кон горна граница е ТСХ-то. Меѓутоа, сепак, тироксинот е малку чуден тој резултат што е и тој висок. Обично, кога ТСХ-то е високо, тироксинот би требало да е низок. Може, треба да се повторат тие резултати уште еднаш. Наутро нека биде нагладно. И ќе треба да се види дали има симптоматологија, ехо томографски, дали има некои промени на тироидната жлезда, да се заокружи целото испитување за тироидната жлезда. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум возрасна жена, 81 година. Така. Примам Евотирокс можда 15 години. Со контроли последно ми е 2 ТСХ. Во последно време има една година не сум направила контрола. Меѓутим, нешто ја како возрастна жена 81 година се потам нешто последно време. Дали може да биде во врска со тоа? Така. Иначе одам за срце во. Така, правите и анализи. И се е во ред? Да, се е во ред. Така, добро. Пријемна апчиња и пресо тие работи што така. Така, но во принцип се е во ред на ваша возраст. Ви благодарам за вклучување. Може ли ТСХ двојка разбрав? Така? Да. Да е причина за препотување? Предпоставам дека е тоа, затоа што во нејзина возраст ТСХ-то би требало околу 3-3,5 да биде. Значи не исто за секоја возраст? Не, не. За повозрастни на 80 години потребно е помали дози за да се постигне добар резултат. Значи би требало и утироксот да се намали? Да, да, да. И утироксот треба се малку намали да постигнеме околу тројка, отприлика
идеална доза, инако препотувањето може да се јави склоност кон аритмија кај повозрастни луѓе. Затоа не треба да се форсира со толку големи дози, не кажа господјата колку зема утирокс, малку треба да се намали, например, 2 или 3 дена во неделата да се оди со пониска доза, 25 до 50 микрограма да се намали од вкупната доза што ја прима сега во моментот. Ајде да ги слушнеме и останатите гледачи. Докторки, на вистина голем интерес. Денес ке му јавме предвидено уште многу прашања, но ким дадеме предност на гледачите, како секако. И секогаш. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Благодарам. И вака лабораторски анализа имам. Тироидни антитела 112. Добра. Тироксинот 13,27. ТСХ 4,72. Како се чувствувате? Се чувствувате ли добро? Имате ли некакви проблеми? Па, сега сум на терапија на селен. Само. А само селен примате. Да. Не примате еутирокс, така. Ви благодарам за вклучувањето. Не примам, ама колку возраст? Притисокот нискиот притисок ми е 90-100. Мм. И на која возраст? 58 години. Така. Уште некој потрашање докторки или тоа е тоа? Тоа е тоа. Тоа, е тоа. Да. Ви благодарам за вклучувањето. Ова е типичен пример на она што го зборувавме, дека е субклиничка хипотиреоза, која што кај повозрастни луѓе треба да се третира со мали дози на еутирокс. Значи, кај незе, пошто и Хашимото тироидит, антителата се покачени, би требало да се започне со 25 или 50 микрограма. Само тоа го кажа дека диастолниот притисок е покачен по долго време и значи, ке мора да се почне со терапија, иако е ТСХ-то ниско. Значи, ова е таа група на луѓе каде што имаме субклиничка форма на хипотироза, меѓутоа со симптоми од страна на срцевите, кардиоваскуларниот систем, кој што давањето на еутирокс би ги нормализирал понатаму компликациите од тој систем. Селенот може неограничено долго да се пие или не? Селенот е препорачливо, добро делува кај Хашимото тироидитот. Со студија е докажано дека ги намалува антителата, меѓутоа не е лек во овој случај. Кај помлади луѓе помага, кај луѓе кои што немаат компликации, немаат висок притисок, возраста, сепак кај пациентката е, да кажам, по-ризична. И не би се можеле да се задржиме понатака на селен. Може како додаток, повремено до 2-3 месеци со паузи. Д-витаминот исто така би помогнал, меѓутоа мора да се започне и со еутирокс. Так, уште двајца гледачи имаме, добив знак. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ве поздравувам и вас, доктор. Благодарам. Ако може едно прашање до докторката. Ве слушаме, повелете. Дали може од хипотиреоза добро да имаме болки по цело тело, по мускулите, костите, зубовите, од тироидната жлеза? И дали тие болки по целото тело, укрченоста, може да биде еден од симптомите на тероидната жлеза? Дека јас сум пациент кој прима еутирокс по 75 и имам проблеми со гласот, со движењето, со спореност и болки по костите и мускулите. А така. Па се ви интересира дали се тоа во некаква корелација? Ви благодарам за вклучувањето. Дали прима некој статин од групата статини за регулација на маснотите? Примате статини за регулација на маснути во крвта? А тори се. Само е антирок, ништо друго не примате. Ништо друго, никаква терапија не примате. Сте испитувале инаку маснути во крвта, холестерол, висок, низок, како ви е? Немам, се е во ред. Се е во ред, добро, добро. Ви благодарам за вклучувањето. Предпоставам дека дозата на еутироксот е недоволна кај господјата, затоа што се жали на успореност. Болките во коски и во мускули ретко се јавуваат кај пациенти кои што се третирани со еутирокс и многу ретко се појавува, да кажам, некоја таква реакција на еутироксот во смисла на неподносливост на еутироксот, многу ретко. Она го прима долго, би требало да се адаптира дозата на еутироксот која што ја зема. Веројатно треба малку да се накачи. Обично некои лекови од групата на статини како аторис, росфера знаат да дадат болки во мускулите. Самата хипотиреоза во почетните стадиуми исто така може да се манифестира со грчеви во мускулите,
болки во телото, значи, али сега пошто на третман. Но некој што е веќе под терапија, да, не би требало. Да, не верувам дека е од самата тироидна жлеста. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до сите вас, ме интересира вака. Дали имате скенер, магнетно нешто снимање, сакам цело тело да снимам од глава до пети. Немам ништо здраво на мене. Па ме интересира на скенер, магнетна, ако може да се направимо, дали има таму кај... Така, дали има такво нешто, таква опција за снимање на целото тело, предпоставувам за да видите што вие, бидејќи имате многу проблеми, ви благодарам за вклучувањето. Предпоставувам дека има во клиниката Жан Митрев. Нашата болница имаме многу можности за испитување на, да кажем, на целото тело, на сите органи. Меѓутоа, во едно снимање не може да се постигне тој ефект. Значи, зависно кој орган се испитува, се препорачува или магнетна резонанца. Обично за меките ткива е подобро магнетот да се направи. Компјутер... А за тврди ткива? За костите обично се препорачува исто така магнет, за зглобовите. Меѓутоа, за другите органи кои што се богато васкуларизирани, се препорачува компјутерска томографија со контраст, за да имаме целосна представа. Стомакот, на срцето исто е сега популарна магнетната резонанца, која што е еден од најновите методи за испитување и рано откривање на проблеми со срцевиот мускул. Дојдов на ред и јас да добија можност да поставам прашање. Има пациенти кои што се во хипо, значи имат намалена функција на тироидната жлезда, се одлучуваат да земат препарати богати со јод. Дали се тие пожелни? И дали големите концентрации на јод би можеле да направат проблем со кардиоваскуларното здравје? И го решават ли проблемот со намалената функција на тироидната жлеза или пак можат уште повеќе да е усложна целата ситуација? Кај пациенти кои што се на третман со еутирокс, не препорачуваме да внесуваат јод додатно. Кај пациенти кои што имаат нормална тироидна функција, може да се даде јодот во... Сепак во дози кои што се потребни на организмот, 150 микрограма, се дневните потреби на јод, кои што ние ги задоволуваме преку храната, преку солта која што сега се јодира. Кај трудници и кај жени кои што сакаат да забременат или се подвргнуваат на некоја инвитро интервенција, значи кај нив е препорачливо до 300 микрограма јод да се внесува без некаков проблем на нашето на организмот. Инаку порано биле проблемите кога немало јод и не се јодирала солта, имало ендемски подрачје во нашата земја, кој што исток и запад, кои што имале повеќето жени дефицит со струма поради дефицит на јод. Тука во самиот хормон на тироидните хормони јод облегува како составен елемент. Значи, кога има недостаток на јод, самата жлезда хипертрофира, се зголемува, за да снабди тироидни хормони. Пак е тој еден механизам кој што самиот наш организам го прави. Може да се испита дали имаме дефицит, иако еве, примаме јодирана сол. Верувам дека може лабораториски испитувања да се направат. До сега некој не, не побарал. Обично кај пациенти кои што имаат во терапија амиодарон или амиокордин, се одржи доста високи дози на јод во него. И често пати како резултат на подолготрајна терапија со амиодарон, може да се јави или хипо или хиперфункција на тироидната жлезда до ситуација кога имаме и тироидна бура, кај предозирање со амиодаронот. Затоа се препорачува кај пациенти кои што се на третман со амиодарон, често да се контролираат тироидните хормони и во случај на субклинички облици на хипотироза да се продолжи со еутироксо, значи да не се прекинува и со амиодаронот, затоа што значи да се вклучи еутирокс и покрај амиодаронот, ако имаме витално загрозувачка ситуација, кога имаме маликни аритми и проблеми со срцевиот ритм. Докторке, јас многу ви благодарам за вашето денешно гостување и што обработивме една ваква интересна тема, во која што ни го појаснивте линкот помеѓу тироидната жлезда, односно функцијата на хормоните од оваа жлезда врз кардиоваскуларното здравје. Ви благодарам на поканата. Навистина уживам секогаш во ваше во студио. Се надевам дека наскоро ќе се видиме повторно тука во студиото на Тилма. Благодарам.
Почитувани, беше ова уште една емисија реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и денеска. Се гледаме секој работен ден на Телма во 12 часот и 50 минути, кога заедно учиме за тоа што е здраво за нашето тело, што треба да се избегнува, учиме за здравите животни навики. Имете пријатен ден.